Јас како секретар во последните две години нешто што сум приметила дека е најмногу потребно е тоа баш она нега грижа на не само на стари лица, туку и на и не знам още на лица со интелектуална попреченост, па и таква со комбинирана попреченост. И ние веќе две години активно работиме на развој на тој систем. Не така одамна, еве скоро ние склучивме договор нели со Австријскиот Црвен Крст и со Австријската развојна агенција за да станеме регионален тренинг центар. Значи, сертифициравме нова програма за обука која што ете и меѓународно признаена и значи веќе го привршуваме првиот курс. Тој е финансиран од страна на UNDP за општа корисна работа. Сега значи ќе имаме обуки за негователите, значи еве на општина Струмица, таму сме партнери во делот на мапирање на корисници и го спроведуваме делот на обука на идните негователи, тоа во нали за самите лица да се информираат кои се услови треба да ги исполнуваат за може да ги користат бесплатните услуги од државата. Ние како главни носители на дејноста, значи помош и нега, партнери сме на општина Ново Село и Василево. Само затоа што станува збор за малце подалечни општини набавуваме возила, ќе набавиме значи, сите оние потребни апарати кои што ни требаат за тоа поефикасно да го спроведеме на терен, лицата ќе бидат униформирани, ќе се разпознаваат нели за помеѓу населението за услугите кои што ќе ги нудат и она што е најбитно значи дека со нив пробуваме значи да го зајакнеме капацитетот и на самите општини. Меѓутоа овде имаме една можност значи да вработуваме лица кои што немаат некоја квалификација на одредена возраст во животот. Меѓутоа и даваме значи една социјална сигурност и на самите возрастни лица, така малку се менува. Така. Со Струмица рековте ќе бидете партнер, ќе ги детектирате сите оние на кои што ми е потребна ваква услуга. Но, да се сконцентрираме на Василево и Ново Село. 14 негователи, ако не да, се лажам, ќе бидат обучени кои што ќе испорачуваат услуги, какви услуги ако може значи според правилникот на Министерството за труд и социјална политика станува збор за два вида на помош. Значи едниот е во помош на основни активности во домот, а другиот е при спроведување на инструментални активности, проценката на терен, за тоа колку сата, усвари му требаат на корисник, ќе го правиме заедно со центрите за социјална работа.